Лојален, трудолюбив и во потрага по опасност, ова величествено куче го штити своето стадо. Тука, на Шарпланина во северозападниот дел на Северна Македонија, кучињата шарпланинец се во нивниот елемент. Фадил Дехари вели дека овие кучиња се гордост на Северна Македонија. Они не даваат ни волци, ни мечка, да не га примат близо кај овците да дојдат никако. Пасиштата каде што 41 годишниот Дехари се грижи за стадото овци, лежат околу селото Вејце на надморска височина од 1700 метри. Дехари работи заедно со 9 шарпланинци, предводени од Шапи, агилен 3,5 годишник, за кој вели дека е негов миленик. Одгледувачите велат дека кучињата шарпланинец во ваква околина се во нивниот елемент, каде што се истакнуваат нивните силни заштитни инстинкти. Но ова куче исто така е и популарно милениче. Одгледувачите велат дека сепак од витално значење е овие кучиња да минуваат време на планина, за да не бидат изгубени нивните овчарски инстинкти. Надско Савовски одгледува стотици кучиња во Центарот за размножување во близина на градот. До сега во нашата одгледувачница имаме одгледано преку 800 мали шарпланинци. И ова благородна и племенита раса ја враќаме повторно во природата. Кучињата шарпланинец се одгледуваат во Северна Македонија, Албанија и Косово, а според некои извештаи тие се присутни во регионот уште од 10-тиот век пред нашата ера. Се смета дека оваа раса потекнува од Азија и оти била донесена на Балканот за време на античките масовни миграции. Височината му е над 70 сантиметри. Должината на телото треба да му е баш како што е хипоправоаголна, значи 10% треба да е подолг од височината, влакното треба да му е густо и остро влакно. Боите му се дозволени сите од бела боја до темно сива боја и е куче што не му треба никаква обука, никаква дресура за да служи она за што постои, заштита на стада на овци од предатори. Шарпланинецот за прв пат беше регистриран како раса од Меѓународната кинолошка федерација во 1939 година под името Илирски овчар куче. Во 1957 година, по петицијата од одгледувачите во поранешна Југославија, името беше ажурирано во југословенско куче овчар Шарпланина. Савовски вели дека е направен и проект за изолација на ДНК-то, докажувајќи дека расата се стабилизира со години и години со исти карактеристики и темперамент. Гледајќи каква благородна работа се прави во нашата одгледувачница, фондацијата Хенри Форд 1998 година ни додели награда за заштита на природни реткости. И не само фондацијата Хенри Форд ја призна важноста на работата на Савовски. Неговите кучиња се признати од поштенскиот систем во земјата. Во јануари, српскиот председател Александар Вучиќ му подари на рускиот председател Владимир Путин кученце од расата шарпланинец. Не е прв пат на Путин да му се подарува кученци и неговата љубов кон кучињата е добро позната. Од распадот на поранешна Југославија, кучето шарпланинец стана еден од символите на Северна Македонија. Расата шарпланинец е од такво значење да со осамостојувањето на нашата држава е ставен шарпланинецот на основната монета од 1 денар.